Добро вечер. Ја сум Васко Кептов, емисетава центар на телевизија Алфа. Вие сте на вистинското место почетни гледачи, бидејќи во наредните 50 на 60 на минути. И вие и јас имаме право да знаеме вистината. Вечерва интервју со Мирослав Лазански, најдобриот воено политички и безбедносен коментатор на просторот на поранешна САФР Југославија и на Балканскиот полуостров. Беше кандидат да биде министар за одбрана на Република Србија, беше кандидат да биде амбасадор на Србија во Руската Федерација. Со него разговараме на тема дали формирањето на Косовската армија може да предизвика нова војна на Балканот. Значи 50 минути одлично интервју. Останете со нас, сигурно нема да зажалите. Пред неколку дена, американскиот претседател Доналд Трамп испраќа писмо до Хашим Тачи, претседателот на Република Косово, и до Александар Вучич, претседателот на Република Србија. Тоа писмо е добро да го знаете, почитувани гледачи, бидејќи тоа писмо многу работи открива. Тие работи што ќе се откријат со тоа писмо може да бидат многу битни за еднината на Република Македонија. На пример, во еден сегмент на тоа писмо Доналд Трамп кој го испраќа до Хашим Тачи, до Александар Вучич, вели дека треба да се искористи овој момент и со политичко лидерство се донесат одлуки кои ќе ги задоволат интересите на двете земји. Се до појавата на Доналд Трамп, американската политика инсистираше на задоволување на интересите само на едната страна, тоа е Република Косово. Сега во писмото вели да бидат задоволени интересите на двете земји. Како ќе бидат задоволени интересите на двете земји ако Србија инсистира на Северно Косово, на косовски енклави и на заштита на културно-историските и црковните споменици на територијата на Косово? Дали тоа значи дека ќе дојде до одредена размена на територии? Дали тоа значи дека ќе дојде ново менување на границите на Балканскиот полуостров? И како Македонија ќе се снајди во таа нова игра на менување на граници? Тоа е суштината на нашата вечерашна емисија. И уште еден битен детал на тоа писмо, кај што Доналд Трамп им се обраќа на Александар Вучич и на Хашим Тачи и вели дека се радува на приликата вас и претседателот Тачи, или претседателот Тачи и претседателот Вучич, да ги угости во Белата куќа, или да им биде домакин во Белата куќа. Значи се подготвува некој нов Кемп Дејвид, како што се регулира односите помеѓу Израел и помеѓу Египет некаде пред 30 години, така ќе бидат регулирани односите помеѓу Косово и Република Србија. Ако Хашим Тачи е единствен политичар од Косово кој на некој начин срамежливо се согласува со размена на територии помеѓу Косово и Србија, и ако на Хашим Тачи му се испраќа писмо Доналд Трамп, тоа значи дека Доналд Трамп на некој начин индиректно се согласува со размена на територии помеѓу Србија и Република Косово. Тоа ќе биде голем предизвик за Република Македонија. Ке има ли нова војна? Дали ќе биде рат? Да. Да, ќе биде рат. Што би било рат? Измеѓу кога? Па има сите елементи да има војна. Например, една од опциите да има нова Олуја во Северно Косово, односно Олуја тоа што случи 95-та година, кај што Србите беа протерани од Хрватска. Дали Србите ќе бидат протерани од Северно Косово или другите енклави на Косово? Колко ја знам и колко смо сви видели на телевизија и у медијима, Србија е јасно рекла да не ќе дозволит никаку нову Олуја. Значи, никаког новог етничког чишчења на Косово Срба не ќе бити. Тоа го кажа Вучич. Да. Дека нема да дозволи нова Олуја. Да. Тоа е ставот на Српската држава. Да, тако е. Меѓутоа има хрватски инструктори во Косово и во Приштина. Супер, нек буде. И шта ќе ти ме да уради? Добро, тие хрватски инструктори велат дека ќе им го пренеса знаењето на косовските генерали и новата косовска армија како да расчистат со Северно Косово. Косовска армија у односу на српску оружану силу е минорна. Значи, косовска војска е инфериорна у односу на српску војску, ако ќе о томе говорите. Али ми не мислимо да интервенишемо на Косово со наша војска. Има други ствари. Има други начин. Лански, знаете, два принципи се спротиставуваат. Принципот или стратегијата на Вучич дека нема да дозволи нова Олуја, и принципот или стратегијата на косовска држава кој вели дека сега имаме косовска армија и таа косовска армија ќе ја брани секоја педа на суверенитетот на таа косовска држава. Дали помеѓу тие два принципи кои се диаметрално спротивни може да дојде до конфликт? Може. Наравно да може да дојде до конфликт. При сега ми имамо договор со НАТО о томе да снаги специјални снаги, било какви снаги Приштине војне, не могу да уђу на север Косово. То имамо договор. То се зна да постои договор. Друго, по резолуција 1244, једина оружана сила на Косово е КФОР. Нико други. Значи, ако меѓународна заједница, односно ако Запад свесно крши принципе меѓународног права, тим што се крши резолуција 1244, о томе да на Косово могу да буду само снаги КФОРа и нико други, онда и Србија има право исто такође да на неки начин интервенише
kontra međunarodnom pravu, ako ćemo gledati iz tog aspekta, da kaže, ok, mi izlazimo iz briselskog sporazuma, možemo da vratimo civilnu zaštitu na sever Kosova, možemo da vratimo institucije države Srbije na sever Kosova, možemo. Vidite, izlaga amerikanska administracija i veli Kosovo je suverena država da. I ima pravo, kako suverena država, da odlučuje za svoja tajnina i da ima kosovska vojska. Da. I ista ta amerikanska administracija ne smete da Makedonija je suverena država, jer ima Makedonija pravo da odlučuje za svoje ime. I odlučuješe Makedonija za svoje ime i na referendum odlučuje da ne go menuje svoje ime. Da, i? I što prajme nije su tije dvojni principi? Tije dvojni principi 27 godini se na Balkanskoj polostrov, postavno na prostorat na paranešna Safar Jugoslavija. Naravno. Нас не прават разочарани, бидејќи тие двојни стандарди се на наша штета, албанците ги осоколуват и се чувствуват супериорни, бидејќи се им се дозволува. Каде ќе заврши тоа, господине Лозански? Тако е, јас се слажам с вама. Двојни принципи, двојни аршини на штету Slavena, ajde da kažemo, i Srba i Makedonaca, a u korist Albanaca. Ali to je to zato što je Washington izabrao Albance kao strateškog partnera. Zašto? A zato što su prvo mlađi, od, kao nacije, kao populacija, mlađi su i od Makedonaca i od Srba. Kolika je prosječna starost građana Makedonije? Makedonaca. Kolika je prosječna starost građana Srbije? Srba. Mnogo veća nego Albanaca. Albanci su mlada populacija. Drugo, Albanci su verni, oni su lojalni. Oni nisu bundžije. Vi ste bundžije, mi smo u Srbiji bundžije. Vi iziđete na ulice, Srbi iziđe na ulice. Albanci ne, s druge strane, oni Amerikance poštuju veru. Drugo, ucenjivački kapacitet Albanaca i Srba i Makedonaca je mnogo u korist Albanaca. Ucenjivački kapacitet. Zašto? Albanci kažu, ok, ako vi ne budete radili u našu korist, albansku korist, mi ćemo u šumu, mi ćemo da ratujemo. A Srbi kažu, mi nećemo da ratujemo, mi ćemo diplomatski i pravno. I Makedonci kažu, nama isto dosta rata, mi ćemo pravno. Eventualno iziđete na ulice i to je sve. Imat kapacitet da pravat problemi. I Albanci. Sila, da. I ali silata, vi nemate kapacitet. Nemaju silata, ni Srbi. Silata nedna nacija, u poslednjih 15 ili 20 godini, si imeli spored kapacitetu da pravite problemi. Tako je. Koga Srbite može da pravat problemi su jedna, ima pogledan kapacitet. Sve imat Albancite. Mi nemamo, odnosno, mi smo se odrekli tog ucenjivačkog kapaciteta da možemo praviti probleme zbog iskustva iz 99. godine. Jer mi stalno kažemo, jednom smo probali, dobili smo ono po glavi i tako dalje, sad nećemo. Međutim, nije sad, 99. godina je bilo jedno vreme, a 2018. 2019. drugo vreme. Во изминатите 20 години почетни гледачи, таа држава, тој народ, таа нација на Балканскиот полуостров, кои имат капацитет да предизвикуваат проблеми, имат подобра стартна позиција да ги решаваат своите проблеми или своите прашања или своите стратешки национални интереси. Например, ако Република Албанија не добие визна либерализација или ако Република Албанија не добие позитивен извештај за членство во Европската Унија, тогаш Република Албанија ќе го отвори прашањето на немање на граници помеѓу Албанија и Косово. Од 1 јануари не треба да има граници помеѓу Република Албанија и Република Косово. На тој начин изменете 20 години, постојано преку систем на уцени, албанците ги добива или го створува своите национални интереси. Дали сега тоа ќе се случи и што значи ова да нема граници помеѓу Косово и Албанија од 1 јануари 2019 година? Вие сте врхунски експерт за безбедност да. И геополитика. Да. Одеднаш Балканот станува клучен. Или ние мислиме дека станува клучен. Меѓутоа, знаете, ако дојат американците речат Црна Гора, по секоја цена мора да стане членка на НАТО. Да. Косово по секоја цена мора да стане независна држава. Македонија по секоја цена треба да осмени името. Тога, значи, таа секоја цена е битна тука на Балканот. Од каде одеднаш Балканот, после 20 години, повторно станува клучен регион во американската политика. Ние не сметавме дека американците се откажа, дојде Трамп се откажа од Балконот, испана дека не се откажале. Ние нема то толку клучно, него они се те промени могу да одраде и изуше релативно јефтино. Тоа нив пуно не кошта. Шта значи нема да дају пар милиона, десетак милиона долара помоќи Црној Гори, да тамо власт изведе ту врсту одлуке мимо референдума и мимо народа, него у Скупштини да Црна Гора уђе у НАТО. Не кошта их пуно. Шта их кошта Косово? Исто не кошта пуно. Исто промена имена Македонија. Ел то американце у политичком и финансиском смислу нешто пуно кошта? Не. Господин Лозански, зошто тој вокабулар, например, државен секретар Помпео вели, ако Македонија стане членка на НАТО, да. Тоа ќе биде клучно за спречување на рускиот интерес на Балканскиот полуостров. Пазите, Македонија, ако стане членка на НАТО, да. Значи, кој фактор смени? Ако Македонија стане членка на НАТО, ќе бил спречен рускиот интерес на Балканот.
To je smešno. Pa da, ja se očitam to jednaž, dva pati, tri pati, pet pati. To je prvo smešno, drugo zato što Rusi nisu ni pokazali neki veliki interes za Makedoniju. Nikogaš, nikogaš. Apsolutno. Znači, ruska diplomatija je bila prilično rezervisana, da ne kažem, defanzivna i oko Crne Gore i oko Makedonije. Zapravo, Rusija je pomogla ocepljenje Crne Gore. Rusija je finansirala Crnogorsku. 120 miliona. Da, finansirala. Ili 30, pardon, 130 miliona. I Milo Đukanović je jedini političar u Evropi koji je prevario Putina. Od koje dobio pare od Putina? Da, dobio pare od Rusije da se odvoji, da bude samostalna i onda ih je zeznuo, onda ih je prešao. E sad, koliko to dugoročno za Crnu Goru, posebno za ekipu na vlasti je pametno, ne znam. Samo znam da Rusija takvu vrstu prevare nikad ne oprašta. Gospodine Zanski, znači nije smo bile samo u jedan vremenski period i to je rezerva, zamena za Bugarija, da. Ko Bugarite sa Karacu Rusite, da bideme del na toj turski tek. Znači samo ko rezerva. Da. Znači nikakva komunikacija sa Rusije, niti ruski kapital vlaga, niti Putin došao, ništa. I odjednaš Makedonija, malata Makedonija, su 25.000 ili koliko tamo kilometri kvadratni, je ključna da se spreči ruski interes na Balkanskoj poluostrovu. A to je ta rusofobija, to je ta patološka situacija u zapadnim medijima, kod zapadnih političara, gde oni u svemu gledaju ruski uticaj, ruski interesi i tako dalje. Ja stvarno ne vidim da su se Rusi nešto bilo šta potrudili u Makedoniji oko pitanja. Ne samo imena, odnosa sa Grčkom, odnosa prema Albancima, apsolutno. U ostalom, pogledajte gde je ruska ambasada u Skoplju, a gde je američka ambasada. Ja da govorim o uticaju. Na kraj se smirite su makedonski od narod. Pa ja mislim da su pred Makedonijom nova iskušenja. I da je makedonski narod shvatio šta su mu namenile zapadne sile. I on se zbog toga buni. Desila se jedna vrsta puča u Makedoniji, koja je izvedena kriminalnim radnjama. Na glasanju u makedonskom parlamentu o promjeni državnog naziva kupovani su glasovi opozicione stranke VMRO. Milioni evra su dati. I to je izglasano na nelegalan način, kriminalnim radnjama. Volja makedonskog naroda prema mojim saznanjima je sasvim drugačija. Makedonski narod neće dozvoliti nikakva poniženja. I ja mislim da će se on izboriti za nove, vanredne izbore. Eto, smo reći, nije na primjer u istorijata, imamo gledano kako se minuo državne granici. Ima vojna, nekoja dobiva, nekoja gubi vojna, ti se minuo državne granice. Sada imamo prv pa da gledamo kako se minuo ime na jedna država. Nema vojna, ima hibridna vojna na više od 4 godine. Može neka država da promijeni ime. Ali svojom voljom. Naprimjer, Gornja Volta je promijenila Burkina Faso. Gornja Volta je bio strani kolonijalni naziv, a Burkina Faso domaći. Takvih slučajeva bilo. Kongo je promijenio u Zair. A to nije nametnuto s polja. Kad se s polja nameće državni naziv, onda je to uvreda za naciju. Minatata nedela izleze ruski stav дека Русија се согласува со можна промена на името на Република Македонија, меѓутоа не се согласува Македонија да стане членка на НАТО. Почитувани гледачи, Македонија била секогаш резерва за Русија. И само во еден временски период од неколку години низ Македонија поминуваше тој руско-турски тек, кај што требаше гасоводот да поминува и тој природен газ од територијата на Русија да биде донесен на територијата на Западна Европа. Значи во сите други варијанти Македонија е само резерва ако тој руски тек не поминува низ територијата на Република Македонија. Својата шанса Република Македонија во однос на Руската Федерација и помошта на Русија ја испушти пред 150 години. Пред 150 години, наместо да бидеме паметни да биде правена голема Македонија, беше правена голема или Сан Стефанска Бугарија. Како е можно во 10 години една терористичка организација, како ОВК, УЧК, АНА, ОНА и така натаму, да стане регуларна армија? Ите, ако стане УЧК, АНА, ОНА, по која логика, например, ИСИС не би можел да стане регуларна армија на Ирак? Логика прагматичност. Америчка спојна политика е прагматична. Ако е неко некоме користан, он е добар. U ostalom, zar nisu talibani jedno vreme vodili pregovore sa administracijom Georgea Busha za potencijalni naftovod koji bi išao od, ne znam, Sibira preko Afganistana na Pakistan na toplo Indijsko more. I kad su talibani povećali cenu za taj naftovod, gasovod,
tu trasu, onda su odjednom postali protivnici Amerikanaca. To je tako. Zar nije Yasser Arafat bio državni neprijatelj Amerike broj 1? Na svim listama državnih neprijatelja. I posle bio u Camp Davidu, ono, sa Izraelicima sklapao mir, bio, dobio Nobelovu nagradu za mir. Da li je naš čovjek dobio Nobelovu nagradu za mir? Ko? Zajev i Ciprasa je. Se spremat. Mislite da će dobiti? Pa dobro, može nema da dobije, tamo giglancat, kondurite, čevljete giglancat, nestat li pirmašna, da, se zamislio od sebi sigurno. Prvo mora to da prođe u parlamentu Grčke. Da. A to nisi siguran da će proći. Mislim, neka Grcija, ko intervju go snijame, u oficijalna posjeta na Belgrade, Cipras. Da, vidim. Slučajno bih mu isti hoto. Da. Jel? Da, slučajno. Jesi se pozdravili s gospodinom Cipras? Pa ne uspijah me da li kažem, ali to slučajno bih... Pošto odmah od njega intervju da tražite. Da. Pa ne, ja sam kao autogram ili ko jedan, jedan Nobelovec za mir. Mislite da Grcija će odi do tamo da može da blokira jedan dogovor s Amerikancite? Ko? Grčkata politika. Deka nema da go ratifikovao grčkoj parlament? Pa, Grci su vrlo nezgodna nacija što se toga tiče. Vrlo ponosna, vrlo samostojna nacija. I ja nisam siguran da će to tako lako da prođe u grčkom parlamentu, ratifikacija Prespanskog sporazuma. Te, pred jedna nedela ima sredba na Pompeo, poranešen direktor na CIA, svega ministar za nadvorešne rabote na Amerike, grčki od alternativen ministar za nadvorešne rabote. I? Ima jedna formulacija kao što Pompeo movili na grčki od ministar za nadvorešne rabote alternativen, deka Grcija je vratata na Evropa. Nili ni obično vo geopolitika se kao želevme deka Turcija или Истанбул е големата врата на Европа, Македонија е малата врата на Европа. Одеднаш американската политика смета дека Грција е вратата на Европа. Дали тоа значи... Па може да јести због мигрената. Дали тоа значи потенцијално истиснување на Турција од НАТО, од Европа, јакнење на позицијата на Грција? Тешко. Пет нови американски НАТО бази треба на територијата на Грција. Американци играју измеѓу Грка и Турака и врло суптилно играју. Evo sad se povlače iz Sirije, znači Kurde ostavljaju na cedilu, to je dogovor sa Turcima. Znači sad će Sirijci i Turci moći da biju Kurde, a do sad su ih Amerikanci Kurde podržali. Vidim da Kurdi vrište što Amerikanci odlaze, smatraju da to nije dobar trenutak, niti dobar potez Vašingtona. Znači, Amerikanci će sve učiniti kad je u pitanju odnos između Grčke i Turske, da ne dozvole Rusiji da sa Turskom ima bliske odnose. I vizavi prolaska kroz Bosfor i Dardanele i uloge Turske na južnom krilu NATO. I oni tu vrlo pažljivo vagaju. Vi ste videli da je ova kriza između Moskve i Atine oko proteriranog diplomata i tako dalje. U jednom trenutku su grčko-ruski odnosi skroz potonuli, a rusko-turski gore jačali. E sad imamo situaciju da se ponovo restartuju odnos između Moskve i Atine, opet kao, a opet vidimo da Erdogan najavlja kupovinu 100 komada aviona F-35 američki. Dakle, oni tu otprilike do prilike vagaju ko će koga da zezne i ko će imati bolji odnos s ovim onima. Pri tome, ja turskoj diplomatiji puno ne verujem. Znači, to njihovo kao savezništvo, dobri odnosi sa Rusima, to je pitanje. Turcija je jedna od ključnih država. Da. Vo formiranje na kosovskata armija. Jeste. Mislim da su Turci drugi ili treći priznali Kosovo kao nezavisno državu. I jedno od glavnite sponzori su oruđe, su pari, su finansi. Da li su ona oblaka oklopna voze, da. Na kosovski oficiri. Da. Ko je potencijalot na kosovskata armija, vaka vojnički pogled na to? Oni će imati za par godina 5000 vojnika, što nije malo. 5000 vojnici. 5000 i 3000 rezerve. To su 8000. Da. 3000 rezervi. Slično na makedonski od kapaciteta, otprilika. To je prilično velika vojska. Sa budžetom od 100 miliona, ako bude taj budžet 100 miliona evra, ja ne znam ko će to plaćati, taj budžet 100 miliona evra nije malo. Za privredu kosovsku koja je u stanju kakvom jeste. Tamo osam benzinski pump i ništa drugo ne se pravi. Da. Koliko je pominjeto od Skopje do Prištena, samo benzinski pump i gledate od leva i od desna strana i stari polnovni automobili. Da. Ne znam ko će to da. Dobro, moguće za Amerikanci, to nije veliki iznos da oni sponzoriš, zato što će ti kosovski vojnici ići u te mirovne misije, ići će širom sveta za račun Amerike. Oni su topovska hrana. Se kako povlikao to oružje od Sirije? Može ga donesati na Kosovo? Moguće, da. Ne samo, dobro, imaju oni dosta oružja. Od ove kao, od albanske vojske imaju oružje, ne znaju šta će... 50 hameri, kako simboličan gest, vjednaš posle ili formiranje to na kosovska armija pred dve nedelje, ti je nabavio 50 hameri. Da, nije ništa posebno to. Hamer je ko Hamer. Schwarzenegger, filmski glumac Arnold Schwarzenegger, ima 10 kamera u svojoj garaži. Privatno. Vo naredna emisija ke gledate intervju so Slavko Ninić na tema kako je formirana strukturata na UČK,
каде се простирала структурата на УЧК и други пикантни информации поврзани за структурата на УЧК, за Хашим Тачи, за Рамуш Хиридане и за косовската политичка, воена, безбедностна и криминална сфера. Ова е ваша книга, Командни убице. Тако е. На страна 82 на таа ваша книга се вели дека штабот на дивизијата, значи на дивизијата... Тоа е из 99-те, која година? Значи ова е 99-2001 година, мислите ве конкретно 99-та година. Значи штабот на дивизијата Скендербек, за областта Илирида, тоа е Западна Македонија, се наоѓа во Дебари во Тетово. Значи таа терористичка организација која пред 10 дена стана регулярна. Имала е војне формации и тада. Имала војне формации. Тако е. За Македонија, значи, или за областта Илирида. Добро. Нивниот штаб е во Тетово и во Дебар. Тако е. Од Дебар екзимо Стрени. Тоа што пише ту, тоа е тачно и тоа нам ускрачува право да будемо изненадени овом ситуацијом сада. Ова ситуација производи едну сасвим Еве го Косовскиот заштитен корпус од 2000 година. Тако е. Кај што се Сами Лјуштако, Рахман Рама, Рустем Мустафа, Гзимо Стрени, значи. Тако е. Кој некаде пред 5-6 години беше кандидат за председател на Република Македонија, ги изгуби изборите, меѓутоа беше кандидат за председател на Република Македонија, Шукри Буја и Рамуш Харединај. Ова е таа. Тако е. 81 страна, ова е 82. Значи тие уште пред некаде 15, 18 години. И 20 години, така. 20 години имале дивизија Скендербек. Македонската армија нема своја дивизија. Така е. Така е. Дали вие сте изненадени? Не. Што Косово направи своја армија? Не, не може да биде изненадење за мене, пре свега затоа што сам тамо роден, растео со нив и знаел сам како функционишу друго. Ајде да подсетиме комплетну светску јавност. Добро, Смеме Никич. Тие бе терористи. Тие бе терористи за цел свет. Не се извинувам. Бе терористи за НАТО. Робертсон 2001 година доаѓаше во Македонија. Ако кажете, ми речи из уста, не? И велеше дека се тоа терористи. Ако кажемо да су тоа терористи, онда сносимо одговорност да нас НАТО тужи, јер онда испада да е НАТО 1999 година подржавао терористичку организацију када е бомбардовао Југославију. Да немате делиме почитани гледачи, играчот типот на Рамуш Харединај и на Хашим Тачи може да функционират само во услови на криза или само во услови кои предизвикуваат криза. Кога има мирно добски ситуации, тие се некорисни, нефункционални, за да може да обстанат на политичката сцена, а на тој начин и да го спасат својот живот, овие играчи мора да предизвикуваат перманентни кризи. Сега ќе видиме дали тие луѓе навистина имаат капацитет да предизвикуваат перманентни кризи или полека се гледа крајот на нивната политичка кариера. Добро, сега, например, на 1. јануари, според најавите, ке нема граница помеѓу Косово и Албанија? Да, нема. Па нема их и овако. И сега ги нема, меѓутоа сега нема и формално правно ке ги нема тие граници. И тоа се прави Велика Албанија. Ми ќемо тоа да осетиме кад е у питање Косово, а ве ќете да осетите исто кад е у питање Западна Македонија. Ви сте веќе една врста федерација, само се не зовете. Так? Да, некој не има кажано, не има сопшто, ни функционираме ко федерација. Конфедерација, да. Да, имаме председателски избори. Да. На 12 мај мора да биде избран нов председател. Едно од овие идните 2019 година и веќе албанските партии срамежливо најавуваат можност за промена на уставот, тоа не се кажува јавно, меѓутоа тајно во кулоари во лобирање, да дојде до промена на уставот и председателот да не се бира на непосредни избори туку во парламентот. А ако се бира во парламентот, тогаш ќе се бира и подпредсател. Председателот ќе биде македонец, подпредсателот ќе биде албанец. Тоа се елементи на федерација, на консенсуално одлицување, на конфедерација така натаму. Значи Македонија чека доста тешки и тегобни моменти во наредната 2019 година. Боже помози Македонија и македонцима. Што не знам што да вам. Што ви очекувате? Па мислам да тај процес конфедерација после онога тиранског договора, тиранске платформе иде у том правцу. Да, ако ви постанете нека врста федерације, следеќи корак е конфедерација, а после тога е одвајање. Тоа е онда Велика Албанија. Ова сега што е Косовска армија, настанува на принципите на КЗК. Да. Еден од генералите во третата оперативна зона на КСК е Гзимо Стрени. Тој беше началник на генералштабот и на АНА, ОНА, УЧК 2001 година во Република Македонија. Да. Значи, не албанците од Македонија со Албанија, туку албанците од Македонија со Косово се поврзани. Да. И со учење, и со релации, и со све. Значи, формирање на Косовска армија не може да не влие на безбедносната ситуација
i politička u Republika Makedonija. Da, zašto vi niste dali svoj glas protiv toga? U smislu da li je neko u Skoplju zvaničnika bilo šta rekao kod toga? Imaše samo okolo glasanje to za Interpol, ako ne salažam, neko je vozdržanost. Jeste bili uzdržani? Da, bekme vozdržani. Za sve drugo glasamo u interes na Kosovo. Pa onda nemojte da se čudite. Mislim, to je to. Vama su jedini prijatelji koji ne posežu za teritorijom Srbi. Jedina država koja ne poseže, nema aspiracije prema Makedoniji, teritorijalno bilo kako je Srbija. Svi drugi imaju neke aspiracije. I Grci, i Bugari, i Albanci. Ako na toj nivo sizdegni problem na Kosovo, na Makedonije, da. Ako Bloomberg veli, možno je 2019. godine da ima nova vojna na Balkanot, možno li da ima nova vojna u Makedoniji? Pa dobro, imao je Bloomberg i drugih procena, pa se nisu ostvarili. Daj Bože da ne se ostvarat, mi to kao seriozni luge moramo i da ga tretirame, dok ne se ostvarat. Mislim, možno situacija li može izmaći kontroli ukoliko zaista Albanci krenu u nasilno protjerivanje Srba sa Kosova. Ali nisu oni toliko glupi da idu silom. Što bi išli silom? Kad mogu otkupom imanja, parama, potkupljivanjem Srba, protekom vremena, čekanjem, sve to mogu da ostvare bez sile. Dobro, a su Bonstil što pravime svega? Bonstil se smanjio teritorijalno, nije on više tako velika. Svega ima svoja armija tija. Bonstil? Pa ne, da, ali kosovska armija svega. Mislim da u Bonstilu nema više od 600, 500, 600. Ne, velam svega ima svoja kosovska armija. Da. Koja može da im služi ko pešadija? Može. Koja može da koristat kaj sakat? Može. Koja može da pravi incidenti kada sakat? Može. Gdje vidite, ima 100 načini kako Srbite da, ili srpska država da ga brane Srbite u sjevernom Kosovu, tako? Da, i oni imaju 100 načina. Oni imaju isto 100 načina kako može da prate određeni problemi u ciljetovoj regiji. Da vidimo ko je pametniji i ko je spremniji. Dobro, što očekujete, mislim, realno? Pa ja za sad ne očekujem ništa spektakularno. Mislite li kako se izdiši balonac u formiranje na kosovska armija? Pa mislim da da, oni su sad nešto bolje. Oni su imali dosta političkih poraza na međunarodnom planu, Albanci. Interpol, pa onda ona elektro distribucija struju što nisu pobedili u tome. Dakle, imaju proces ne novog priznavanja kosovske države, nego reverzibilan proces, neke zemlje odustaju od priznanja. Imali su dosta političkih poraza na međunarodnom planu i ovo je njima došlo, eto, da nešto kao zaokruže, da žele da pokažu da su kao država i da su u nečemu uspjeli. Mene što me plaće da reče, mi Hašim Tači i Ramoš Heredenaj. Da. Tije funkcionirat u uslovi na krizi. Uslovi na vojna. Da. Imat mnogu putarna glata, kriminal su droga, kriminal su droga, obvinuvanje neka, ne znam, trgovija sa čovječkoj rani, tako na tomu, tako na tomu. Vo mirno dobske situaciji, toj tip ne igrači i političari ne može da funkcionira. Tije funkcionirat samo u uslovi na kriza. Da. Ako nema kriza, mora da je sozdala ta kriza. I neko, ali dobro, bit će tamo izbora. Mislim, oni će funkcionirati, biti na vlasti dok god su potrebni Amerikancima. Bez obzira da li funkcioniraju ovako ili onako. Što će prati Rusite? Rusi su tu, Rusi daju Srbiji političku podršku, ali nisu još direktno involvirani u to. Mikim, gledajte, preko Sberbanka Rusite kontrolirati pola Hrvatska. Imaš afera okolo Tijan ili F-16 koje Hrvata je kupio i kupio preko Izrael. Da. Može li balans od nasilja da bude narušen? Ili cijelo vrijeme se vidi da Rusite i Srbite, to se bratski narodi, Rusite kje podržat Srbije i tako natamo, kje dojde S-300, ne S-400, tuko S-300 raketi. I to nikova što ne se slučiva generalno. Rusite sve koš podobro funkcionira sa Slovencite, sa Hrvatite, a Boga mi su Albancite. Pa ne znam da li baš dobro funkcioniraju sa Albancima. Svega ve Hašim Tači. Ma to je bio slučajni susret. Ništa posebno. Сега дојде друго едно сообщение од Белата куќа, кај што Трамп вели, ќе му биде задоволство ако може во Белата куќа да ги прими Тачи и Вучич. То да, али ту нема... ако Америка уđе у преговоре, као една од страна преговора измеѓу Албанаца и Срба, мора ќе учи и Русија. Ми не ќе му дозволити да само Американци буду у преговорима на страни Албанаца, но ќе му позват ми и Русија и Кинези. А друго што се тиче, Русија има добре односи со Словенија, затоа што Словенија улаже у руску привреду. Slovenačka industrija lekova Krka je uložila 300 miliona evra u fabrike lekova u Rusiji. Slovenci ne traže od Rusa pare da im daju ni kredite. Oni ulažu u rusku privredu pare. A Hrvatska je interesantna zato što je zemlja članica NATO-a, zato što je zemlja u kojoj inače ruska obaveštena služba imala vrlo jaku, sovjetska, svoje uporište, još za vreme bivše Jugoslavije.
I drugo, interesantno mi je zato zbog mora i tako dalje. Zbog brodogradilišta i to. Во првата емисија, во новата 2019 година, интервју со Дејан Лучич на тема «Сите тајни на албанската мафија». Која е најголемата тајна на албанската мафија? Пред 30 години напишавте книгата «Албанската мафија». Таа е веројатно една од најтиражните книги. Па, продава се 81 примерка, и у тој книзи сам изнал листу албански шпиона и мафијаша по државному свету, што сад недавно изашло поново листа шпиона албанских. У Србија ја сам по целоме свету. I Ramiz Alija, diktator Albanije, koji inače je znao srpski, je smenio Hekurana Isaija, šefa Albanske obaveštajne službe Sigurimi, jer je bio šokiran da je neki, tada je relativno mlad novinar, imao sam tada 38 godina, napravio listu albanskih špijuna i mafijaša po državnom svetu koja je bila nepogrešiva. Imate jedna šokantna teza. Po posljednjih intervjua koji gledam, koji ih davate od srpskite, медиуми или српске телевизии, имате една шокантна теза кај што велите дека 2700 припадници на албанската мафија се членови на руските тајни служби. Да. Дури ја те понатам, велите дека руските тајни служби имат формирано заедно с југославенските албанската мафија. Албанија е извучена потпуно од руска обавештена служба, држава Албанија. Руска обавештена служба е учествувала во стварање албанске мафије со Савезом обавештена службом центром у Загребу. I u toj priči učestvovala i Sirijska obaveštena služba, jer pored Damaska imate jedan grad Arbanasi. Tu su izbjeglice iz Skenderbeg divizije koji su se preselili tamo posle drugog svjetskog rata. Skenderbeg divizija je ona nacistička. I to je bio način da se zarađuju devize. I ne zaboravite da su svi ti Albanci tada bili komunisti. I Tači je bio nekada komunist. A veza Tačija i Putina ide preko Bedžeta Pacoli, jer je Bedžet Pacoli zavrlo na kraju i od Putina. Da vratimo film unazad, ajde krenemo u stvari od početka. Bedžet Pacoli je ministar za nadvršnje Bedžet Pacoli je zavrlo na srpske, jugoslovenske, u stvari komunističke vojne kontraobaveštajne službe 68. godine, kada je došao da služi vojsku kao gardista kod Tita. Многу несмасно Србите ставаа двајца своји амбасадори кои биле поранешни директори или шефови на БИА, или тоа е нивна наследничка на УДБА и на КОС, како амбасадори во Република Македонија. Тоа беше и после војната 2001 година, тоа и после 27 април минатата година. Дали на тој начин Србите изразуваат одредени амбиции? Например, името на Мирослав Лазански, која беа тие настани околу 27 април, се ставаше во многу негативен контекст на можно учество на Српската држава во организирање тоа што се случи на 27 април. 27 април, почетен гледач, го организира други служби. Во 27 април имаше други актери и други глумци. Нема врска со Мирослав Лазански. Меѓутоа, ако некој сака да ја трни страгата во еден друг правец, тогаш користи најразлични спинови. Навистина, името на Лазански беше користено како еден спин и страгата да трне во еден сосема друг тек. Сите ние знаеме што се случи на 27 април. На 27 април се случи тоа што се случи. Мокните западни служби со помош на македонските служби направија државен удар и го донесе Зоран Заев на чело на државата Република Македонија. Се испровоцира тоа што се случи во 27 април и 27 април всушност беше македонска верзија на 5 октомври 2000 година што случи во Србија или Слободан Милошевич беше симнат од власт и на негово место беше донесен Војслав Коштуница. Тоа се случи на 27 април минатата година во Република Македонија. Видите каква замена на тези, например, сега се прави. Три години пред 27 април минатата година Македонија поминуваше нешто тешка политичка криза, турбулентни времења и така натаму, шарени револуции, демонстрации по улиците на Скопје, протести против Груевски, објавување на прислушкувани материјали и така натаму. Испадна дека 27 април го има направено руската и српската служба. Нели ви обвинија вас дека вие сте биле дел од тоа миле на 27 април? Објавува стенограми ваши на разговори. Ништо ти да одмах кажем. Ја тоа обично не желим да дискутим нити да причам. Зашто тоа е на така глупост и таква идиотска будаласта прича. Значи, ја могу само да кажам оно што сам веќе рекол. Значи, јас сум у Скопје дошол тат, јас сте на улицама Скопје имали демонстрација. И мене телевизија Републике Српске, Бања Лука, послала да тоа снимим, направим пар репортажа. И кога сам дошол тамо, наравно, прво ме позвал господин Стојковиќ, кој е вожда те Српске демократске странке, и кога сам дошол тамо, срео сам се со човеком кој е наш полициски представник, господин Гута, кој е наш политички представник у Македонији, кој има акредитација, кој се дружио со македонским политичарима и тако дали. И ми смо разговарали каква е ситуација, јас сам се код них информисал.
S druge strane, pričao sam s ljudima na ulicama da vidim šta i napravio tri, četiri reportaže za televiziju Banja Luka. I jedan tekst za Politiku i to je bilo sve. Sreo sam Grujevskog na molbu gospodina Stojkovića koji me odveo tamo, hoćeš da napraviš intervju za Politiku. Ja kažem, hoću. Pitao sam gospodina Grujevskog, hoćete da date intervju za Politiku? On kaže, nemojte sačekati još desetak dana da se ovo smiri. To je prošlo i meni više nije bilo interesantno. Ja sam to rekao i na televiziji ovde u Srbiji. Meni je potpuno svejedno što se tiče toga. Ko je kod vas na vlasti? Niti želim da se petljem u vaše stvari. Ja se bavim svetskim problemima, neću se sad zajebavati, da izvinite na izrazu, da li je na vlasti Grujevski ili Zajev. Ma fučka mi se za jednog i za drugog. Potpuno. Meni je samo žao što Makedonija menja ime. Ja ću uvijek zvati Republika Makedonija, a nikad je neću zvati Severna Makedonija. I to je moj stav. Ja volim Makedoniju, sam tamo bio godinu dana vojnik u Bitolju, bivše JNA, i žao mi je Makedonaca kroz šta sve prolazi. Ako razgovarate neoficijalno s albanskite političari, su nje vrvni albanski političari u Republika Makedonija, do posleden ki vi kaže deka predsjedalskite izbori se luksus v Republika Makedonija, deka se golem trošak i deka Republika Makedonija treba da razmislua da go smeni ustavot i ovije, ako ne bidat posledni, toga da bidat barem neko od posledните predsjedalski izbori koji ke bidat organizirani so neposredno glasanje. Албанците и денес срамежливо ви кажуваат дека тие се заинтересирани председател на Република Македонија да се бира во парламентот на Република Македонија, а во пакет со председател на Република Македонија да се избира подпредседател на Република Македонија. Председателот би бил македонец, подпредседателот бил албанец. Тоа значи влез на Македонија во одредена конфедеративна форма. Тоа денес го инсистираат албанските политичари. Од друга страна, вие гледате дека некој инсистира на бойкот на председателските избори, тој бойкот најмногу им одговара на албанците, бидејќи како има бойкот, ќе мора да биде прифатена идејата на албанците, председателот на Република Македонија да се избира во парламентот. Има и трето ниво, кога одредени опозициски лидери кои се можеби надвор од партијата ВМРО ДПМНЕ, инсистираат председателскиот дуел да биде сведен на лидерскиот дуел, но затоа во некоја наредна емисија ќе бидете шокирани на кој све во Република Македонија му одговара председателскиот дуел 2019 година да биде претворен во лидерски дуел. Слава Зански, 2019 година, велат ке биде турбулентна година. Да. Македонија ќе оменува името, се надејаме дека нема да успеат. Вучич ќе биде донесен до зид да мора да го призне Косово. Па не ќе признат Косово без компромиси, тоа вам ја кажа. Што значи компромиси? Па компромиси, у најмалју случај, значи север Косово, Србија, заштита сих српских енклава, заедница српски општина и заштита верско-културни споменика под заштитом меѓународни заедници. Со Косово се наруши принципот на непроменливост на границите? Не, дали со принцип непроменливост и граници се нарушио ранее. Одласком Словенија, Хрватска и така. Ту е да, принцип. Да, тоа подосна беше Бедентерова комисија и таа каже дека не било растурење, туку дисолуција на поранешно сопредославие. Али не аутономни покрин, да. Него само република. И со принципот на Косово се наруши принципот на непроменливост на границите. Дали сега и видовме денес какви турбуленции помина регионот. Дали со сега повторно менување на принципот на непроменливост на граница со Северно Косово може да влеземе во нови турбуленции? Mi sad možemo pričati šta god. Ako su oni narušili princip nepovredivosti granica Srbije, može i Srbija da naruši princip nepovredivosti granica Kosova. Biki, rezolucija 1244 veli deka Kosovo ne može da bude nezavisna država. Kosovskiot ustav veli deka Kosovo ne sme da ima svoja armija. Oficijalna vojska tamo je vojskata na Kvora. Da. I nije gledamo deka sve što je stavljeno na hartija ne vredi ni petari. Ne vredi, naravno. Vredi samo sila, zakon jačega. Ako ste jači, onda ste u pravu. Ако ве стимулират да го почитувате законот на сила, тогаш еднаш ќе изгубите два пати. Не говорам за вас ко Срби, не го говорам принципиално. Три пати ќе изгубите, четврти пат треба да сте будала да изгубите. Ако вреди законот на сила, тогаш и вие ќе треба со сила. Или ние ќе треба со сила. Знаете, треба... знаете ко се позива на правду и меѓународно право? Само некој е слаб. Само они кои су слаби, војно, економски, они се позивају на меѓународно право и на закон, и на правду, и на međunarne zakone. Onaj koji je jak, on se ne poziva na međunarno pravo. Međunarno pravo danas vredi samo između približno jakih, jednakih, približno, i ekonomski i vojno država. Rusija i Amerika, da li se svega približno isto vojnički silni? Da li je do momentu može neki balans pomeđu Rusija i Amerika? To je kao poređenje baba i žaba. Znači, Rusi su jači u raketama interkontinentalnim, jači su u tenkovima, jači su u artiljeriji, jači su u pešadi. Amerikanci su jači u mornarici i avijaciji.
to može li je doj? Putin imaš jedno obraćanje i sad Putin ima šest novih vrsta oružja koje Zapad nema. Da, imaš je malce vono nego obraćanje pre tri dana. Da. Jedna notka kaže li treba da napravim sve da ne dojde do treta svjetska vojna. Da. To moram da priznam da malku neko je teskoba mi napravio. Vidite kako jedan od golemite lideri vo svijetu odveli da treba da napravim sve da ne dojde do treta svjetska vojna. Znači, nije sme na čekoru do treta svjetska vojna, nuk ne bi zborel za to, ne li? Da vam kažem, velika kubanska raketna kriza u vreme Hruščova i Kennedy odlučivali su sati da ne dođe do trećeg svjetskog rata. Bez obzira šta mi mislimo i tako dalje. Uvijek je mogućnost da izbije, da stvari odu ispod kontrole. Sam mislim, Smolazanski, dve golemi supersili, bogati, se ono ružuvac je prat, i jedan balkanski poluostrov, jedna Makedonija, jedno Kosovo, da bi dat motiv za treta svjetska vojna. A smo bili i za prva svjetska vojna, ne li? Zbog Kosova neće doći rat, mislim, da vam kažem. Niti će Rusija da ratuje za Kosovo, neće ni Amerikanci da ratuju za Kosovo. Kosovo i Makedonija. Srbija, kje vojovali Srbija za Kosovo? Srbija će mora da interveniše ukoliko dođe do pogroma. Vi jeste vrhunski novinar. Da. Vi to bivte kandidat, jedan potencijalan za ministar za odbrana. Ako bivte ministar za odbrana, kako će reagirati svega u kosovska kriza? Ministar za odbrana Srbije, ili? Vi se spomnuvaš ime to... Pa vela da kada je već osto bilo i gotova rabota. Ja bih reagirao tako, zato i nisam ministar odbrana. Ili puštene vojska. Ne, mislim, teško je reći kako je šta. Ali opet vam kažem, postoji razni scenariji da možete da intervenišete, a da ne morate da koristite vojsku. Ova nedela državni sekretar na Sjedinjene Američke Države za odbranu, gospodin Matis, podnese ostavka. Podnese ostavka, bidiki predsjedatelj Trump insistira i donese odluka za povlikovanje na amerikanskite vojni sili u teritorijete na Sirije i najavi povlikovanje teritorijete na Afganistan. Nekada pred 7-8 mjeseci od pozicijata državan sekretar za nadvorešnje raboti ili ministar za nadvorešnje raboti se povlječe gospodin Tillerson, koji se povlječe bidiki ne se suglasoše sa politikata na Trump vizavi Turcija, vizavi Sirije, vizavi Rusija. Gledajte, po samo jedna godina dramatični slučajanje v amerikanskata politika. To znači da amerikanskata politika svrto u jedan sosema drug pravec koji ne odgovara na dlabokata država. I ovo što svega se nevo, kako dogovor pomegu Republika Srbije i Republika Kosovo je dramatično menovanje na amerikanskata politika. Dramatično od aspekta perspektivite na Vašington. Bidiki prvat u posljednjite 20 godini Vašington insistira da se najde rješenje koje odgovara i na Kosovo i na Srbije. To je dobro i za Republika Makedonija. I Republika Makedonija treba dosta pametno da ih vleče site svoji potesi v odnos na prašanje to nimeto. Bidiki u jedan vremenski period se menuvat odnosite na golemite sile. Nije, treba da go čekame toj moment početovni gledači. Ajde, posljedno jedna blic procenka. Što kje može se slučiti 2019. godina? Šta će u tom smislu, šta pa će... Kosovo, Makedonija, Srbija, region... Kriza će se nastaviti. Vi ćete dalje imati problem s Grčkom oko ratifikacije Prespanskog sporazuma, koji mislim da nije dobar što se tiče Makedonije, ali to je vaša stvar, zato što menja ime i to je nešto što je strašno. Zamislite vi, tolike godine se zovete Makedonija, Makedonci, sad će vas neko zvati Severna Makedonija. Zbog čega? Zbog ulaska u Evropsku uniju. Pa Evropska unija propada. Na šta liči ovo sad u Evropsku uniju? U koji vi to voz ulazite? Vi ulazite u voz koji ide u provaliju i kačite se za zadnji vagon, koji je već prednjim točkom ima u provaliju. To mi liči ko, na primjer, se raspaje SFRJ Jugoslavija i saka Mađarska da bide sedma republika na SFRJ Jugoslavija, ne znam, ili Bugarija, 89. 90. Evropska unija ima vrlo, vrlo neizvesnu budućnost. Vrlo neizvesnu. Merkel ga nema. Merkel, Macron. Macron je već deklasiran. Macrona će ulica da otera, verovatno, ne tako odmah, ali u budućnosti. Britanija izlede. Britanija izlazi, Italija je, ajde sad, finansijski disciplin, Cipras je legao na rudu, sve ono što je pričao pre izbora sad je jednostavno negirao, pričao pre izbora te neće ovo, te neće ono, a sad je sve prihvatio. Znači, sile Evropske unije od Makedonije zavisi. Da. Ako nije vlizima do Evropske unije, pa to bi bilo dobro. Kje stabiliziramo. Ali vi ste vidjeli koliko se stranih državnika iskrcalo u Skoplju u oči ovog referenduma. Da. Pa to samo što nije došao rimski papa i što nije došao Trump i Putin. Kje dojde? Kje dojde rimski papa? Evo i papa vam dolazi. I papa tako kje dojde? Svi su došli da utiču na vas. Pa možete da budete ponosni. Da. Skoplje je bio centar sveta. Da, i izglasav me da je ne sakam da se smijem to. I oni kažu puj pike ne vredi. To što je makedonski narod rekao, to ništa ne važi. Da. I zar se ne osjećate poniženi?
Pa se očekujemo u jedno u isto vrijeme i gordi, bidiki glasahme da ne se smijenimo to, druga strana smo i poniženi, bidiki neko ne saka da njegov valorizira ili da njegov počituva to što smo okažali. To je strašno. I koga vi pravite odredana konstrukcija na nepočitovanje, ta konstrukcija ne može da traje. Ali vidite da traje. Još traje na sila. Pa traje na sila. Vidite, možete vi i žena da donese doma na sila. Da, pa dobro, kažu... Možete da je tepate svekoj den, ili? Da, tačno. Možete da ne je počitujete. Da. Vidite, tuka nema ljubav. Možete da sedite na bajonetima, ali ne cijelo vreme. I ne stalno. Tako je. Slažem se, slažem se. Vidit ćemo. Znači, ne mislim da će 2019. godina razrešiti bilo šta. Ja ne očekujem ni dogovor oko Kosova, ani vaš neki mirni dogovor sa Grcima oko ovoga. Mislim da u grčkom parlamentu to će teško proći. Paš će, Ciprasova vlada će isto pasiti, vrlo brzo. I to gledajte, Amerika, na primjer, po dve godini, to je minuo dva ključni ministri za nadvorišnje rabote, Tillerson, i go minuo ministra od odbrana. Da, evo, sad je, juče, prekjuče da ostavku. Juče. Matis. Da. Znači, dva plus svi ovi mogući savjetnici koji su dali ostavku. Znači, pogledajte ko se to promeni. Tektonski, o samata amerikanska politika, tija pravec ne može da fatat, a nije toliko sami se kritikujeme i se samo kritični kon sebe, vijeko Srbi, nijeko Makedonci, da nije nešto menujeme. Pa jedna golema Amerika ne može dve godine da sprovede jedna politika, gdje menuo ključnite, nacionalni odsovetnik. Dobro, zato što Trump nije klasičan američki predsjednik, on je biznismen. To je. Od njega ne možete očekivati tu političku konzistentnost. Očekujem me mnogo od njega, mi se čini. Očekujem me mnogo povijeke nego što to može da dadi. Da, on se rukovodi dnevnim komercijalnim izazovima i nekim zaključcima. Šta je probitačnije, gdje možda... Ne gleda dugoročno. Tako da... Ako bih te ministar za odbranu na Makedonije, dobro, ako bih te ministar za odbranu na Makedonije... Ja? Da. Ako pravite... A imate vi onu damu, gospođu? Pa da, ona kupa u gumi tamo nekoj, traktorski, kamionski gumi za transportne vozila, među to za druge... Ko? Ona? Pa da, Šekarinska se... Kako? Pa to je golem dostrelna makedonska armija u posljednjite 12 dena ili 15 dena. Kupi ni se novi gumi za transportnite vozila. Pa dobro, nije se spremio. Nije smo seriozan partner na NATO, kje vidime. A kupili ste gume za kamionite? Da, kje kupimo gumite. Ko vodi me v Afganistan, gdje obezbedo me bolnicite, sanitarnite, sanitetskite objekti i tako natamo. No, primjer, evo, turecki, evo, hipotetski. Vojnici, oficiri i podoficiri da zarade pare u Afganistan. A to ćete da platite vi kao država Makedonije. Sve što beše. Jer kad idete u mirovne misije tamo, ne plaća to ni NATO, ni UN. To plaća makedonska država. Onda pitajte koji je interes građanina Makedonije da plaća da makedonski vojnik, oficir, podoficir bude tamo negde sa talibanima ugrožen i da čuva ove afganistanske političare koji diluju drogu. Koji je to interes? Ali to je vaša stvar, ne ulazim ja to. To se vi kusurajte. I gledajte, početovni gledajući kako ovo period od 20. godine jedna teroristička organizacija, kako UČK, ONA, ANA ili bilo koja druga varijanta ili ime koje se koriste za ta teroristička organizacija pre 20 godine, to kaže još i gospodin od Lord Robinson, koji dođe u posjeta 2001. godine na Republika Makedonija, kao što tije strukturi UČK u prvata faza generače teroristi, znači ta teroristička organizacija se ga stanuva regularna armija na Republika Kosova. Ima li razlika pomogu UČK ili pomogu ISIS? Iako UČK može da stane regularna armija na Republika Kosova, togo zašto ISIS da nema ambicije da stane regularna armija na Libijskata federacija ili Libijskata džamahirija, na Republika Irak ili na Sirija? Ako hipotetski analizirate ko makedonski ministar za odbranu, Makedonija kje čeka bezbedna ili nebezbedna godina? Pa gledajte... Biki, znate, svega i da nego smenim ime to... Zbog ličnosti koja je ministar odbranu Makedonije? Ne, velam svega i da nego smenim ime to i da go smenim ime to. Ние влагаме по политичка криза. Ако не го сменим името, ке ни прават американците политичка криза. Ако го сменим името или станеме членка на НАТО, ке има другата страна политичка криза. Што и да направиме во моментот? Сме дојдени во една таква ситуација, значи што и да направиме, ние ке бидеме во политичка и во безбедностна криза. А не ли ја дало... Со Северно Косово на наша граница. Да. Со Србија, која е нервозна поради Северно Косово на наша граница. Да. Како велат, во последните 15 години два поранешни шефови на БИА с амбасадори на Србија во Република Македонија? Па, што може да биде случајно? Не, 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 судно да кажам, не е случајно. Ви сте јака обавештени центар. Македонија? Да. Таму код вас су све службе. Ви сте Казабланка Другог светског рата, оно што била Казабланка, Тангер, оно
ako se sećate onih filmova, Franky, Bogart i to šta je bilo, svi špijuni su bili u Kazablanci, sad su vam isto tamo, svi su se namnožili u Skoplju, koliko hoćete obaveštajnih službi ima. Od, ne znam, zapadni, istočni i tako dalje. Ali, šta ja znam, moguće, znate, kad ste šef bije, onda imate neku vrstu blagodeti da možete da birate gde ćete da radite dalje. A Skoplje je lep grad, modern grad, nije daleko od Beograda, klima je dobra, možete skočiti do Grčke na more, sve vam je blizu. Pošto ne, nije niko lud da ide kao šef bije da radi, ne znam, u Berlinu, u Vašingtonu i dalje, najlepše u Skoplju. Narod dobar, narod blag, fin, nije agresivan, klopa dobra, dobra vina makedonska, sunce, možda skijaš na šari i odeš dole na more u Grčku. Pa idealno. Jedni od šef nabije dojde posle konflikta od 2001. Da. Вториот, дали ќе дојде пред некој нов конфликт во Македонија? Дојде, мената тоа година. Да, али немајте тражити ту неку врсту каузална веза и така дали. Србија не е во интересу да има било како конфликт. Добро, ќе дозволат ли Србија и Грција да гледат како Албанија и Бугарија ја делат интересовно Република Македонија? Гледајте, тоа дали Грција и Србија, дали Грција и Србија ќе гледат мирно, бидејќи Македонија секогаш била основа за балкански војни. Па видите, со обзир на тоа да е Македонија гласала увек против Србија каде е питање Косово, могуче да Србија гледа мир. Знаете, у политици увек имате реципроцитет, како ти мене, тако ја тебе. Значи Македонија морала да води рачуна, македонски политичари морали су да води рачуна да сваки глас против Србије, а у корист Косова je udarac u leđa bratskom srpskom narodu i da to Srbi ne mogu da zaborave. I naravno da će Srbija u situaciji kad Makedonija otvoreno pomaže Kosovo i priznala je Kosovo i to, da će da traže bolju vezu sa Grčkom. Со како воен потенцијал ке располага новата косовска армија, ке има 5000 војници плюс 3000 војници во резерва и ке располага со 100 милиони евра годишен буџет за купување на воено наоружување. Тоа е воен потенцијал кој е респектабилен на Балканскиот полуостров. Дали тој воен потенцијал може да предизвика ново кризно жариште на Балканскиот полуостров или во однос на Република Македонија? Три пати реков последно прашање, на вистина последно прашање. Папата најави посета на Република Македонија. Yeah. А може ќе дојде во Република Северна Македонија. Ќе видиме која ќе биде реализирана таа посета, како ќе се вика Македонија или Република Македонија. Тоа е како означување на територија, мене така ми се чини. Како папата да сака да означи до каде е неговата интересовна сфера. Унијатството во Македонија беше застапено, Госе Делчев, да, еден да. Период таму во Егејска Македонија, голем дел од тие унијати се доселија на територијата на Струмица. Имавме еден председател Борис Трајковски, па Зоран Заев сега од Струмица, така натаму. Како папата да сака да дојде и да рече да, таа територија на Македонија е под моја контрола. Бе, нече он тоа рече, нече. Али... Како да сака да го порача, не мора да го изусти. Добро, тоа, али занимљиво е да долази у времену каде е православје пред великим изазвом. Видите ово што се догаѓа измеѓу Царигарске и Мосовске патриаршије, Украина и тако дали. Сад папа баш у Македонији, наравно да ту ќе бити разних анализа и разних процена зашто е дошо, није дошо и тако дали. Али, погледайте, Ватикан није признал Косово. Да. Није. А учесуваше оправање на албанската нација. Да, за помош на Австро-Унгарија. Али не е признал Косово. Значи, Ватиканска спољна политика не е од данас до сутра. Она иде 100 година унапред. Знаете, Ругова, да. Пред крајот на својот живот, преоѓа во католичанство. Да. Рамош Хариденај јавно веќе говори дека од муслиманство има преден во католичанство. Да. Ванчо Михајлов од бегството во Бугарија, после Втората светска војна, нели Хрватска, Загреб, Мађарска и така натаму, до крајот на својот живот живе во Рим, значи криен од Ватикан. Значи Ватикан секогаш има клучна улога. А, добро, има. Имате јаку католичку цркву на Косово. У Ѓаковици постои велика католичка црква. Значи имате, мислим, они су тамо присутни. Имате у Хрватској албанце католике. Кои се баве златарством, кои држи цели ланац. Па тие значи... права таа структура на ФАРК. Во Хрватска. Да. Али што вам речи, recimo, ја знам неке загребачке албанце, док сам живеел во Загреб, загребачке албанце католик, кои се били врло про-југословенски настроени. Југословенски. Албанци. Секогаш биле лојални на југословенските служби. Врло су лојални били Југославија. Секогаш биле лојални на југословенските служби. Али, Боже мој, десило се ово што се десило сад више.
Sad dete to se rodi, sve treba da go ljuljame. Znate, kad postoji vakum vlasti, vakum uticaja na jednom prostoru, to je direktno provocirajući faktor za druge da utrče na taj prostor i da taj prostor pokrije. Kako bila tako je krevet od praza, neko je vlezi. Upravo to, to je to. U momentu od krevet od Makedonije prazen. Neko je saka da go zazemi. Pa nisam siguran da je prazen. Mislite da Amerikancite trajno ostanu od... Pa Amerikanci to drže. Drže. Rusijete nemate interes? Rusi su bili potpuno defanzivni na prostoru. Bugari i Albanija, veke se dominan. Bugari gledaju motre, vrlo, vrlo pažljivo. Koliko je vaših državljana? Makedonija je dobilo i pasoš, pasoš bugarski. Znači, Bugari motre, Albanci motre i Grci motre. Da. Motre svi. Mi ne motrimo. Nemamo, mi Srbija nema nikakve. Imate drugi problem. Mi imamo Kosovo. Mnogo pogledan problem. Da, mi si jednostavno... I ne stignemo da uopšte i posmatramo sve što se događa u Makedoniji zato što imamo Kosovo. Ali nam teško pada emotivno kad Makedonija glasa protiv Srbije. Tu bi trebali ovaj ljudi u Skoplju da povedu računa da im je jedini iskreni prijatelj na ovim prostorima zapravo Srbije. Bez obzira šta pričali ovako ili onako. Niko u Srbiji neće naći političara koji spori autentičnost makedonskog nacionalnog identiteta, makedonski jezik. Niko to ne spori. Pa Durini Šešer, da, koji postao referendum u Makedoniji, veli sve što kažu za Makedoncite, izmenate 30 godine ne važi. Makedoncite go položa testot na istorijata. Pa Duri jedan Jesu, da vam kažem, ovo što je narod izišao, ja sam čak negde napisao, Makedonci su spasili svoju dušu. Kad su glasali na referendum, kako su glasili? Spasili dušu. Šta je? Posle, šta će biti, to je druga stvar. Ali naredni pokazu ponos. I nisa samo u Kinav nekako da, narod. Da, tačno, da. Makedonci su vrlo ponosna nacija. Mogu strikja. Strikne Nova godina. Također i vam. Također, sve najbolje. Ovo beše emisijata Vo centar. Večera možete da pogledate intervju sa gospodinom Miroslav Lazanski na tema da li ima nova vojna vo Makedonija, vo Kosovo i na Balkanskiot poluostrov. Ова е предпоследна емисија за ова година на 30 декември, кога е последната емисија. До тогаш пријатна вечер Македонијо, каде да си.